Мамо. Да не ве исплашам. Вика, гушето тој излезе, вика, ќе ви расипе. На тетето, викам, отварам, па очи не може, немаме клуч. Имаш и ти клуч? Каков клуч? И на риба туа, па не знам така што. Што, не може да отвориш? А, не може, па. Викам, ај, ќе ми... Еве, пацко. Ќе ми спули. Гледај тоа накај мене. Ќе ми спули е брсно. Па ја таму, викам, па гушето. Тоа апарат, еле? А што така, не може да отвориш? А, не може да отворим. Ја пропакам. Викам, ќе ми спули е мртво, не може да се... Ќе ми измокри. Викам, не, нема шо да... Благо не може, кад ја. И вода. Ќе ми гушето излезе, викам, па ќе ми расипе. Викам, ми да пусто стане. Дава ми ништо. Добро, ја ќе се врнам. Се наоѓаме во село Град, разговараме со Благој, Блаже од село Град. Видовме една слика која не може да каже дека е карактеристична за 21 век. Да почнеме поред, тука живеат мајка ти и брат ти. Да, да, мајка ми и брат ми живеат. Пошто нема кој да ги гледа, брат ми е заледнал. Одих и по амбулантите, трчаеме нагоре надоле, го носих се, нема помош од никаде. Ја не мога да им помогна, пошто јас сам женат, имам дечички, имам три. Јас колку може се потрудих така да јавноста чисто да дознае, да се види, пошто тража помош, никој не ми помага, ни за јадење, ни за... Не ми стига на мене плата што зимам и така. Не мога едноставно да им помогна ништо. Живееш и во Делчево, и живеам во Делчево, пошто не сам ни тука, не мога да ги гледам, и тука да сам, не мога да ги гледам, па мога да одам на работа, нон-стоп сум на работа. Конкретно брат ти не може да... Брат ми е залегнал, не може ни да оди, ни да јаде, ни да, да не се изразувам, ни по веце не може да станува да оди, така да многу лоша работа, многу лоша ситуација. Значи се што врши тука врши. И се јадење, тука. Бањање. Се, нема ни бањање, нема ништо, тоа е хаос. Не знам, тражиме помош од јавноста. Како се снаоѓаат за јадење, за... Па ништо, тај мајка ми некој пат падне доле до продавница, ако земе да лепнам два леба, то, јадат два пати, три пати што се вика, што се да лепи и така. Но очигледно просторијата треба да се, после помошта на брат ти, да треба да се среди, да се окречи, да се дотера, да се... Пошто е многу загадено, може да фана некоја болест, за така да не мога да им помогна јас сега. Тоа е. Барате ли не од некоја фирма нешто, од граѓани, од хумани лица? Некој ако може, ако може да се пуштите на телевизија, така че кој сака да може да помогне, што и да е, не е битно, сега, дали со јадење, дали со пари, дали со материјал. Ма може и со материјали, со намештај нешто, кој колку може и така. Фактички тие живеат со пензијата на мајка ти? Да, да. Брат ти невработен, нема примања? Нема ништо примање од никаде. Колку години има тој? 45. Мајка ти? 70. Како се грижите еве за синот? За синот како се грижите? Па коли? Да. Он не може, он заболе и падна и така, и на доктор го водиме, ама па нема книжка, па не знам. Како да му се помогне? Загубила книжката. Она беше заверена и на това детето што се поминало и на него и не може да најдеме, не знам како да направиме. Друго да купиме, па. Помош ќе ви треба сигурно. Е, па нема кој да го купи, да донесе, да го водиме на доктор. Па, не. Аптека ли ќе му пишува, ја не знам. Струја и вода, гледам, имате ли? Нема, нема. Нема струја, па на нешто догорело ли, нема струја. Нема две години веќе, кажи си истината, нема. Колку години како немате струја? Па детето кога беше живо имаше донекаде, ама после нема. Исклучено, не е плаштено. Па кажува ту некаде кад керемидите, па викам, не знам, викам ја тоа. Вода? Од како, од каде тоа вода има? Кој е, викам, там ставил, кој е исклучувал. Јас и горе седев тоа, тетето што се помина. Ама нема ни сатот. Детето наше дојде, вика: „Мамо, па нема, вика, ни сатот“, вика, се разбира. Викам: „Че нема та.“ Добро. Заран лудуваат. О, многу работи остана, викам.